Почитувани гледачи, вие сте со програмата на КТВ, во продолжение емитуваме вести. Во Кавадарци се работи на крпење на ударни дупки и прокопи на повеќе локации. Од општината информираат дека ќе бидат санирани оштетувањата на коловозите на улиците на површина од 2000 метри квадратни. Советот на Росоман ја усвои измената на извештајот со елаборат и проценка за утврдување на штета од елементарни непогоди за 2024 година. Истовремено советниците вчера разрешија и именуваат членови во Комисијата за проценка на штети од елементарни непогоди за 2025 година. Општина Росоман во предвидениот рок аплицираше на јавниот повик за инфраструктурни проекти од програмата АА. Инфраструктурни проекти во општините објавен од страна на Министерството за локална самоуправа и поднесе комплетна документација и апликација во која е предвиден конкретен проект од интерес и значење на граѓаните на општина Росоман, информираат од локалната самоуправа. Проектот за место викано Бавчите поточно предвидува комплетна изградба на нова населба за домување во Росоман. Во истата е предвидено изградба на целосно нова водоводна линија, фекална канализација, атмосферска канализација, улично осветлување и изградба на нови урбани асфалтирани улици. За прв пат од основањето на општината е изработен проектот ваков обем. Се надеваме дека од оваа наша апликација позитивно ќе биде одобрена од надлежното министерство. Интересите и потребите на нашите граѓани остануваат приоритет, велат од општината. Ноќеска во 3 часот и 25 минути на улицата 7 септември во Кавадарци, полициски службеници од полициското оделение за безбедност на патниот сообраќај при Овара Кавадарци го лишиле од слобода 28 годишниот АМ од Прилеп. При контрола на патниот сообраќај, полициските службеници сопреле патничко моторно возило Мерцедес со прилепски регистарски ознаки, кој го управувал и по превземени мерки било констатирано дека е под дејство на алкохол, односно му биле измерени 1,80 промили алкохол во крвта. Исто така било констатирано дека возилото го управувал под активна забрана за управување на моторно возило од Б категорија. АМ бил задржан во полициската станица и по документирање на настанот против него ќе биде поднесена пријава по член 297А од Кривичниот законник без обзир на управување со моторно возило, информираат од СВР Велес. Хаос владее на улиците, безбедноста на граѓаните е сериозно нарушена, обвинија на денешната пресконференција социјалдемократите и побараа оставка од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Додека Тошковски се изживува врз граѓаните и поднесува кривични пријави за објави на Фејсбук, криминалните банди му праќаат порака дека тој не ја контролира безбедноста и не му се плашат. МВР под водство на Панче Тошковски како никогаш досега е паднато на колена до таа мера што вчера пред полициска станица сред бел ден во Скопје се случи уште една мафијашка престрелка. Пред очите на јавноста во двор на полициска станица се случуваат крвави пресметки со загинати и повредени. Ова е тотален распад на безбедносниот апарат. Нешто сериозно не е во ред со институциите, со системот, а цената за неспособноста во управување со безбедносниот систем ја плаќаат граѓаните и тоа прескапо со своите животи. Како може да нема одговорност за никој во МВР и во полициските структури, праша СДСМ на денешната пресконференција. Ниту еден актуелен началник осомничен за Кочани. Тошковски ги штити своите партиски кадри, обвинија и денеска во партиското соопштение од Левица. Тие најостро ја осудуваат праксата на непрофесионално, како што пишуваат, паушално пополнување на анкетните листови за имотна состојба од страна на функционерите на ДПМНЕ. Ова однесување представува флагрантно потценување на законските обврски и грубо поткопување на транспарентноста и интегритетот на јавните функции.
Согласно Законот за спречување на корупција и судирот на интереси, функционерите се должни до Државната комисија за спречување на корупција да достават анкетни листови, односно детално да го пријават имотот за нив и нивното семејство, како и секоја промена во имотот која ќе настане во текот на нивниот мандат. Сепак и без да се познаваат личните прилики на функционерите на ДПМН, кај грото од нив може да се забележат крајно паушални податоци, односно неправилности и со тоа несоодветно исполнување на законската обврска, пишуваат од Левица. Владата е стабилна, функционална и целосно посветена да обезбеди економски раст и развој и подобар животен стандард за сите граѓани, реагираа денеска од ВМРО ДПМН. Слободното изразување, мислење и став за најразличните проблематики за СДС изгледа е непознат поим, но што може и да се очекува од СДС, партија која на така наречени внатрепартиски избори оди со еден кандидат, без можност членовите да имаат избор. Во владината коалиција влада е демократија, каде што секој има право на свое мислење, слободно изразување и партиско делување. Владата предводена од ВМРО ДПМН посветено работи на враќање на функционалноста на институциите на системот во кој владењето на СДС остави целосен пустош. Нешто што се рушело и разградувало за 7 години власт на СДС не може преку ноќ да се среди, но полека но сигурно системот се враќа во функција, велат од владеачката партија. Во музеј галеријата Кавадарци синоќа беше отворена ликовната изложба со дела од Павле Кузмановски. Викендов стартуваат надпреварите од Општинската фудбалска лига Кавадарци за оваа сезона. Според првичните информации за учество се пријавени 7 екипи. Времето утре променливо, облачно и нестабилно со повремени локални врнежи од дожд и грмежи. На места процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со пообилен пороен дожд, грмежи, силен ветер и услови за изолирана појава на град. Температурата ќе достигне до 23 степен. Емитувавме вести, имајте секое добро.